назад. Јавниот повик од Министерството ги повикува факултетите кои што сакаат да аплицираат. Во рамките на самите факултети, барем тие што слушаат и знаат како функционираат факултетите и кои се органите на одлучување во рамките на факултетот, одлучуваат да аплицираат, да изготват елаборати со тендерски спецификации, да кажат со какви лаборатории располагаат во моментот за да можат истите да ги опремат. Што се случува во рамките на факултетот за безбедност? Во рамките на факултетот за безбедност го имате деканот, го имате секретарот и имате два троица кои што самостојно, без никакво одлучување на деканатска управа, на наставно-научен совет и на катедрите како организацијски единици, си носат, фалсификуваат буквално одлуки за да можат да аплицираат. Во рамките на фалсификувањето на таа службена документација учествуваат вработени од Министерство за внатрешни работи, конкретно 9 лица, кои што се пријавуваат дека се вработени на Факултетот за безбедност и се раководители на истите проекти. Во рамки на тие фалсификувани службени исправи се даваат лажни податоци дека Факултетот за безбедност поседува 9 лаборатории во рамките на универзитетот, што не е точно. Факултетот за безбедност не поседува лаборатории. Се добиваат, се аплицира за таа опрема и се добиваат три лаборатории, барем она што беше достапно од документацијата што е предмет на кривичната пријава.